Самопопишувањето започнува со најава Северна Македонија врши попис и на државјаните кои живеат во странство како дел од националниот попис 2021. Самопопишувањето е дигитално. Регистрацијата за самопопишувањето се врши само од странство. Податоците се лични, заштитени со закон. Гласот на Америка разговараше со двајца представници на две глобални организации на македонската дијаспора за нивните очекувања, гледишта за процесот. ОМАДА од почетокот на пописот од март 1 објави соопштение до јавноста околу нашите ставови за пописот и како може дијаспората да се попишува. Која е вашата порака од вашата организација до дијаспората околу пописот? Или не има, или ке не нема. Бројките се многу битни секаде во светот. Мора што повеќе македонци да се попишат на пописот. Може ли да се добие реална слика за големината на дијаспората? Дефинитивно не може да се добија реална, поради тоа што например, ОМАДА представува македонци кои се прва, втора, трета, ред до шеста генерација, кои доаѓаат не само од Република Македонија, туку и од Мала Преспа, и од Егејска Македонија, и од Пиринска, така да од географска Македонија, и многу е тешко да се знае целокупната слика. Мислиме дека секој човек си е доволно свесен да се одлучува сам. Исто така ги разбираме резервациите на луѓето, како што и ние имаме голем дел на резервации. Меѓутоа, крај краева, доколку исто така и граѓаните проценат, би било од корист сите заедно да се потпишеме во овој момент, без разлика на тоа какви се пропустите во процесот и каква е задршката во позадина. Какви аномалии гледате во пописната постапка? Дали има? Пописот пополека станува да личи повеќе на политичка наместо на статистичка операција. И мислам дека тука требаше да биде посветено повеќе внимание да се оддели политиката од статистичкиот процес. Меѓутоа, досега немаме видено добар аргумент зошто би се граделе, доколку би се граделе политики врз основа на попишаното население од дијаспората. И ова е една голема задршка кај нас. Бидејќи не сакаме да се манипулира и искористи дијаспората за политички цели. Од владата во Скопје повторно порачаа дека пописот е од витално значење за понатаму да може да се прават стратегии за развој. Последниот попис беше спроведен во 2002. Според тогашната статистика, популацијата брои околу 2.022.000 жители. Во 2011 обидот за попис заврши неуспешно, операцијата не се спроведе.